Скопјани минаа уште едно денонокие дишејки загаден воздух. Мерните станици покажаа енормно присуство на канцерогените PM10 честички. 433 микрограми на метар кубен во Карпош, 390 во ректорат, 358 во центар. Во Битола и Струмица пак, оваа вредност надмина и 500 микрограми. Иако денови наназад се алармира за оваа состојба, сепак интервентни мерки се уште нема. Денеска од Министерството за животна средина ги информираа надлежните институции дека вчера е надминат дозволениот праг во речиси сите скопски општини. Уредбата на владата предвидува дека краткорочните мерки стапуваат на сила доколку во два последователни денови и во најмалку две мерни станици просечната концентрација на штетните честички е над 200 микрограми. Тоа значи дека доколку и денешниот просек на канцерогените честички е поголем од дозволеното, мерките треба да се активираат утре. Инаку пакетот од интервентни мерки предвидува бесплатен јавен превоз, ослободување од работа на хронично болни, бремени жени и лица постари од 60 години, редовно чистење на улиците, инспекции на градилиштата, забрана за манифестации на отворено и друго. Граѓаните вела дека загадувањето е се понеподносливо. Иако се препорачува да не се излегува од дома без потреба, сепак тие вела дека секојдневните обврски не им дозволува да седат во затворено. Е вака, шитајте. Но препораките се да не се излегува надвор кога е многу загрижен. Па не е добро ни да се седи многу внатре. Тоа ти сваќа исто. Маски нешто користите? Не, фала. Па кај ти идеш, шо ќе бреш? У кафе сли ке седиш, мораш да ги вршиш своите дневни функции и нормално да излегуваш. Шо ќе бреш дома? И таму е загадено. Како се справувате ви? Тешко што ли? Да правиме? Тешко. Има препораки да не се излегува од дома кога е загадено? Мора да излегуваш, мора да работиш, мора да се движиш. Мислам дека проблемот е повеќе години. Скопје не требаше да се гради. Скопје требаше да се шири. Центарот е блокиран, така да. Некогаш со кола стигнувавме за 3 минути од центар, сега немаш за 20. Инаку во светски рамки активно се работи на борбата со загадувањето, но и со големи глоби се казнуваат властите. Њу Делхи доби казна од 3,5 милиони долари, бидејќи надлежните не вршеле контрола над индустријските погони. Германија пак, освен до сегашните 1 милиарда евра, ќе одвои дополнителни 500 милиони евра во справувањето со аерозагадувањето.